Околу 4% од вкупните водоводни линии на градскиот водовод од Битола се со азбестни цевки. Некаде се отстрануваат и се заменуваат, а некаде истите остануваат, зашто нема потреба. Дека се работи на промена на водоводните линии сведочат и неодамнешните активности на јавното претпријатие Водовод, кој во завршна фаза ги доведе улиците 21 и 22 како нивна инвестиција. 21 улица е веќе завршена од страна на Водовод, исто ќе биде и асфалтирана покасно со избор на изведувач за асфалтерски работи и работиме приклучоци и водоводна мрежа на улица 22. Улица 22 и 21 беа од порано започнати, пред неколку години ја заменивме поцинкуваната цевка на улица 21, бидејќи беше со мал профил и граѓаните немаа доволно количина на вода. Лани ја почнаа и промената на водоводните линии на улиците 25 и 27 како дел од програмата на Општина Битола и истите на почетокот од годинава се завршени. Тој проект од страна на Водовод беше завршен во почетокот на оваа година и сега е во фаза на асфалтирање. Асфалтирањето го врши фирма на која ние ја задолжуваме. Моментално тие имаат дефект нешто на нивната механизација. Во разговорите со нив добив известување дека од после празникот, после 1 мај, ќе ја поправат и ќе пристапат кон асфалтирање на 25-та, 27-та, како и втора и трета улица. Со промената на азбесната цевка на 21 и 22 улица се решава проблемот со водоснабдувањето на жителите од ова место, но од Водовод информираат дека во последно време голем проблем имаат со дотраена ПВЦ цевка од неисправен профил, посебно на потегот на улицата Васко Карангелевски, каде во нареден период ќе се пристапи кон санација.